zašto je večna milost njegova. Aleluja. Slavite go Bogu na Bogovite. Aleluja. Zašto je večna milost njegova. Aleluja. Da im čestitam na site što slavat. I od našeto iskustva kako sveštenici što pominav me po domovite da osveti me voda, site ljudje vo globala se svesni za ili što ni se slučuva. И коментарите на сите беа дека ќе бидат во најтесен круг од семејството организирани овие слави, што е добро, затоа што секако сликата не е баш сјајна. И при таа консултација, нели како ќе биде во црква, дали ќе има служба, дали ќе се сече нели славскиот колач, ние им објаснуваме дека како и досега веќе се воведени нели мерки, луѓето и самите ние не можеме да изиграваме полиција, нормално не ни е таа службата. Меѓутоа луѓето подигнаа свест и веќе гледаме дека си влегуваат, значи со маска се придржуваат да не се буткаат едни до други. И мислам дека се ќе помине како и досега во најдобар ред, затоа што досега функциониравме како и претходните години. Со поголем, с големен број на свештеници присетни за да не се задржуваат луѓето на едно место при сечење колач, се разделуваме колку овозможува просторот и колку што е доволно нели за нели придржувајќи се до препораките. И сега за сега не видовме никаков проблем, а се надевам и така и ќе остане. Затоа што секој си одговорен за своето здравје и тоа и црквата и учењето неизино така и учи. Дали не постои судбина во смисла ако треба да ми биде, ќе ми биде. Па јас и од моста ако скокнам, нели ќе преживам ако треба да преживам. Туку баш напротив. Одговорни сме за нашето здравје, затоа што тоа е пред се храм на Светиот Дух. И сега ако ние работиме да го разрушиме тој храм и душата внатре во него ќе одговара. Зашто телото е наш дом. Како вели апостол Павле, секој си го сака телото, го затоплува и го храни и го лекува. Делот, таа наша одговорност како христијани е токму и тоа, да го чуваме нашето здравје, а и здравјето на оние кои што се послаби. Не треба да се однесуваме надмено ако сме помлади во години. Знаете, како јас ова би го поврзал со уште еден феномен кој што постојано не престанува таа дебата дали Свети Архангел Михаил е посна или мрсна слава. Во смисла, порано нашите никогаш не постеле и ние нема да постиме. Тука се враќаме на оние корени кои што ги наоѓаме во Дидахи, тоа е учењето од првите ученици на апостолите. Значи, веднаш после Христа се апостолите, нивните ученици веќе пишуваат за литургијата како централен елемент од било што друго во нашиот живот. Значи,
и славата, првин прослава, значи прославување или пење или молитва кон светителот, а прослава дома со луѓето е второстепено нешто. Значи не смееме да ставиме акцент на тоа да има трпеза полна од пиле млеко, да нема што нема, а од друга страна да не застанеме на молитва. Истото се однесува и до постењето, дали среда и петок кога ќе се падне треба да се пости без разлика дали е заслуг или слава. Во Дидахиво тоа прво учење за прв пост воопшто што се спомнува во христијанството е среда и петок. Зашто свежо ги помниле моментите кога Христос бил предаден и кога бил раснат. И колку и да не го гледаме тоа емотивно, сепак вие да го видите вашиот сакан да го водат војници, да го тепаат и да го убијат на крај, нема да ви е ни до јадење, ни до пиење. И да го тргнеме сега емотивниот дел, учествувајќи во тој пост, среда и петок, ние како христијани учествуваме во страдањето Христово, за да учествуваме во неговото воскресение. Чи тоа за првите христијани воопшто не било прашање, а ние сега дебатираме чисто од оно што сакаме трпезата да биде преполна, па го прекршуваме и тој пост, среда или петок. Значи, почнувајќи од тоа што е важно, ние ќе го достигнеме врвот на прославувањето или славењето на еден светител. Ставајќи ги работите на второстепени и третостепени и така ако ги укинуваме или според потребите, ние ќе достигнеме разбирање на нашата вера. Зашто Свети Архангел Михаил сепак се слави заради тоа што застанал на страната на Создателот. Застанал како воин да ги сопре демонските лошите сили, да земат власт на духовниот свет над ангелите. Затоа и ние секогаш, ако сме на браникот на доброто, ако ги почитуваме заповедите и учествуваме во нив со нашиот живот, ќе бидеме христијани. Во спротивно, славата може да биде како било која прослава, ако ги прекршуваме овие основни елементи. Затоа на прво место литургија, второ место се внимава дали е среда или петок, чи да биде посно, што и да е заслуг или слава, и тогаш, нели, она духовна состојба со која што треба да се пречекуваат гостите со радост, без многу политика, без расправи, без напивања, што сега, да, покрај пандемијата, малце сигурно ќе се, во тесниот круг на семејство, ќе се доживе поинаку славата. Зашто е веса милоста Него?